Нов стамбени деловен објект со можност за нови паркинг места ќе се изгради на старата и запуштена локација, која се наоѓа зад познатиот Гарни хотел во Штип. Предвидено е да се донесе урбанистички план, со што централното градско подрачје во Штип ќе добие нов објект, кој ќе биде со неколку намени и ќе биде од големо значење за граѓаните. Со тоа нема да постои веќе старата слика на неискористено земиште, запуштена локација и шут во центарот на градот. Градоначалникот Иван Јорданов посочи дека ова е само една од локациите на кои се работи, а започнати се и неколку плански документации за урбанизирање на локации кои биле запоставени. Во овој момент во општина Штип се започнати неколку плански документации и носење на урбанистички планови, со што ќе се урбанизираат локации кои што со годините наназад се запоставени, неискористени. Дел од овие локации се наоѓаат и во централното градско подрачје, една од локациите која што со години наназад е руинирана, запоставена, полна со шут и неискористена површина, е локацијата која што се наоѓа веднаш до познатиот хотел Гарни. Овде се планира, со оглед на тоа што голем дел од парцелата е приватно земиште, да се донесе урбанистички план со кој што се предвидува објект кој што ќе има неколку намени, а тоа е јавно, односно паркирање, деловен простор и стамбен простор, со што ќе се задоволи потребата од паркинг простор, секако и во интерес на приватниот инвеститор ќе има соодветна намена за деловен и стамбен простор. На последната седница на Советот на Општина Штип се даде зелено светло од страна на советниците за да се донесе урбанистички план со кој ќе се предвиди изградбата на новиот повеќе наменски објект. Со ова се предвидува и нормализирање и подобрување на сообраќајот во централното градско подрачје во Штип.